Денеска е петок во Тетово, а тоа значи Ден за град! У град се меша свашта, али не и ташта. Гравот го прават жените, многу убаво. Унатре може да стават сѐ од јајца, кубаси, пиперки везанки, сирење, па онака со све, едноставно, за да биде укусно. И прича има дека гравот, афтер ефектот е многу страшен, ама тоа зависи кој како го доживува. Афтер ефектот може некој да лебди од тоа, може некој да скока, а највеќе и удира на носот. А сега да ги погледнеме луѓето како уживаат во овој ден. Добар ден. Добар ден. Браво. Еве еден уживач на грав. Добар ден, господине. Добар ден. Како сте? Како ви проаѓа ден? Чекам гравче. Добро. Дали сакате за нас да испричате како го доживувате овој момент во денот? Па, убаво го доживувам овој ден, право. Петок е денеска, као и сваки други ден, ама у Тетово петок не е као сваки други ден. Значи, се знае, петок, Тетово, се јаде тавче гравче. Мање-више не мора тавче, може и чорно. Главното е тавче гравче со суво пиперче. Абе, тоа е, што да ти кажам, фантазија. Е, сега ние чекам овдека цело кафанче. Мирише на гравче, убаво е ден. Како го доживувате овој ден и овој момент во исчекување на гравот? Па сега, како да ти кажам, тавче гравче се чека, туе нема заебанција. Тоа, како мирише убаво, цела кафана овдека чекамо тавчето да дојде, гравчето, петок е ипак денеска, знаеш. Петок ка петок, ка нормален ден, што е и другите, и четврток, и субота исто. Едно прашање. Ама петок у Тетово се знае, тавче гравче. А што ве радува највеќе во гравот? Па тоа бе, можеш да мацнеш со суво пиперче, па чорбиче да сркнеш. Па плюс тоа кога ќе се размрда изнутра, па тоа е нешто, па ако се погоди музикално, о, цела вечер има да свириш. Ако имаш жена со тебе да спие, или тај тебе ќе те избрка, или она ќе побегне. Афтер ефектот како го доживувате? Али се исплаќа. Значи, афтер ефектот како го доживувате од гравот? О, па тоа лебдиш низ кревет, тоа само се слуша музика, таму свира, тоа цревата. Абе, буквално така сањаш ка леташ, тоа е нешто посебен шмек му дава она укус. Сега, жената ти каже, може ќе побегне, нема вечерта ништо, али вреди. Домашните како реагираат на афтер ефектот? Како реагира? Ако јаделе и они гравче, нормално, тоа свите музикални по дома и не е ништо проблем. Е, сега таштата ако јадела, не јадела, тоа не е нејзин проблем, ја не се замарам со ташта. Кучиња, мачиња, држи? Кучиња, мачиња, не. Ние ништо такви не држиме, тоа храна и за нив треба, ово, она да се спрема, тоа трошоци со плюс. Значи, ни комшиите не ги викате на грав? Не, ги викамо на грав сваки ден, освен ден та не. Ден та не. Да. Освен кај има гравче. Е, сега ќе видиш. Да, сега ќе дојде у исчекување уште. Дете, треба сега, дете со тоа овдека. Може пиво да ќе јадам. Па, ние едно шај пред јадење мало. Смрднеме многу јакички. Не, се ова. И ти мастика си пио. Чорбиче се размаша. Како тоа, тавче гравче. Како мирише тоа само. Не знаеш. Ќе ти дам една лекција да пробаш, ќе гледам мушко си овдека. Ај се прибери го, ја маѓов со камерава. Да се размацамо, знаеш, малку. Да се размацамо, ај ти. Че, тргни тоа, че. Ова се маца. Знаеш, многу сакам со Тргни ова лајцо. Со бивниче. Мац, мац. Фала да се гледа. Немој многу, тоа е љуто што ти биде. Господин си ти. Мацни, мацни, слободно. Да видиш како да пробаш. Ја ова јадем секој петок. Но? Ова ти е Браво, мајсторе. Браво, мајсторе! Петка тоа иде со све. Прва лига, не? Шо посебно сакате во грав? Колбаче. Па може тоа. Какви јајца, тоа не иде со јајца, тоа иде само со суво пиперче. Може и со жуленце нешто, она ти ако, не, немој ми, ја чекам тавче, ова чорба. По на лајца си иде тоа. Ја повеќе на мацање сакам. право петок. Фантастика. Петок бе, дан заметок, без грб. По нашки. Тоа, драги гледачи, така се одјавуваме денес, а вечер се одјавуваме со дување, пиво и добра ракија. Добро бе, дечко, што е ова? Ја ти попедна лајца, не видиш што си направил ова? Извини, што ме обзеде магијата. А, па ја ти, па чим те обзела магијата, продолжај, ја ќе причекам ново да ми донесе. Извини, брат, стварно. Ај, добро, сега те пак ќе на телевизор, па. Ја, ја. А вечер со